Благодарам, претседателе. Со амандманот се предлага да се обезбедат средства во висина од 122 милиона денари за воведување на подобрен систем на идентификација и регистрација на малите преживари, овци и кози, со електронска идентификација, со ушна маркица и болус. Република Македонија се соочува со драстичен пад на сточниот фонд, како на крупниот добиток, така и на ситниот добиток. Проценката е дека до крајот на 2023 година бројот на овци, кози, говеда рабитно ќе се намали за повеќе од 40% во однос на 2016 година. Скапата сточна храна, низок интерес за работа во секторот сточарство, неисплатени и нередовни директни плаќања, субвенции, ниска откупна цена, неускладена со производствената цена, се едни од многуте фактори кои укажуваат дека сточарското производство во Република Македонија е во надолна линија. Посебен проблем кој одгледувачите на ситен добиток го актуелизираат последните години се злоупотребата на финансиските средства од директните плаќања, тоа се субвенциите. Голем дел од овие средства завршуваат во џебовите на луѓе кои не поседуваат животни или со фалсификувани документи на криминален начин стекнуваат буџетски средства. Постои основано сомнение дека бројка на овци и кози во ИСХФ базата на Агенција за храна и ветеринарство не е реална, процена дека 20% од животните се фантоми, непостоечки, и како резултат на криминални дејствија се присвојуваат најмалку 1 милијарда евра на годишно ниво. Со подобрениот начин на електронска идентификација на овците и козите, со ушна маркица и болус, ќе се надмине оваа злоупотреба и самата инвестиција од страна на државата ќе има повратен позитивен ефект, односно парите ќе завршуваат кај вистинските сточари, но и воедно ќе може да се креираат долгорочни развојни политики. Од таа причина ВМРО-ДПМНЕ ја предлага мерката подобрен систем на идентификација и регистрација на малите преживари, овците и козите, со електронска идентификација, со ушни маркици и болус да се имплементира на трошок на буџетот на Република Македонија. Финансиската импликација на оваа мерка ќе изнесува 122 милиони денари, милиони евра, се извинувам, каде се пресметани цената, дистрибуција и администрација на електронска идентификација на малите преживари, овци и кози со ушни маркици и болус, која ќе биде спроведена преку овластени ветеринарни друштва за вршење на активности од јавен интерес за здравствената заштита на животните. Благодарам.